Çocuklar böyle gelin. Пред мостот што е изграден од османлиското време, која датира од 1536 до 39 година и денеска на специјален ден заедно со министерот за земјоделство Арианит Хоџа, со амбасадорот на Република Турција во Македонија, господин Хасан Мехмет Секискок, и координаторот на ТИКА во Скопје, господин Халим Соут, имавме чест да засадиме 170 дрва и да ја засадиме иднината од овде, од Желино. Заедно засадивме садници со кои уште еднаш ќе го промовираме пријателството меѓу нашите две земји и ќе дадеме еден мал допринос кон унапредување на животната средина. Просторот кој се пошумува денес ќе биде доуреден од страна на општина Желино и во иднина ќе претставува место за рекреација не само за жителите на општина Желино, туку и пошироко. Ви благодарам. Yeni nesillere yeşil bir doğa ve temiz bir çevre bırakmak Благодарение на оваа иницијатива, која со цел да на идните генерации им оставиме зелена природа и чиста околина, иницијатива која годинава се реализира по втор пат, минатата година успеавме во Турција да засадиме вкупно 13,5 милиони садници, со цел на сензибилизација во насока на одржливо управување на животната средина. Овој проект во 2020 го реализираме и во низа странски држави. Верувам дека преку садниците кои денес ги садиме близу овој камен мост од отоманско време, кој ги спојува двете страни на реката Вардар, ќе допринесеме со нов здив во воздухот кој го дишиме. Секој саден садник не потсетува дека светлата иднина е возможна со чување на околината и ни овозможува со надеж да гледаме кон иднината. Sağlamaktadır.